Дали сметате дека цената на лековите во Македонија прифатлива и достапна за вас? Загрижена сум. Јас сум здравствен работник и многу е скапо. Цел живот сум плаќала, сега се купувам приватно и скапи. Цената не е достапна не само за мене, туку за сите. Поготово со овие мали лични доходци не можеме да стасаме. Едва и крај со крај тераме до крајот на месо да камори. Ја мислам дека една третина одваме за таблетки за лековите. Јас мислам дека цената во Македонија не е прифатлива и не е достапна. И мислам дека треба да тоа здравство, министерството за здравство да го регулира, бидејќи луѓето со ниски примања не може да си ги земат лековите што му се потребни за нивната дијагноза. Се зависи, некои лекови се прифатливи цените. Мене лично ми се прифатливи, са ако треба нешто поскапо да се купи, нормално дека нема да бидат прифатливи. Многу се скапи, бидејќи ја зимам за притесак, за шекер, за све, не се ефтини. Дали вие може да се дозволите за лекови, дали често имате проблеми со лековите кои ви се потребни? Ми често некогаш ќе одиме дури во Србија, во Врање да ги земеме лековите. Бидејќи тука ги нема, не се достапни, матичниот лекар не може да ти ги препише на позитивна листа и имаш проблеми. Друго има проблем тука во здравството, кога ќе поедеш на да закажеш за термин за лекар, не можеш да добиеш по 3 месеци сигурно термин. Тоа редовно ги пием тие лекови. Значи и за притисак, и за шекер, и за свети, ти се достоп. Па не сите лекови. Те има некој што ги зиеме за мастови, за полки во ноза, скапи се. Кремовите се скапи. Пред 4-5 години сум оперирано срце и сум под терапија и тоа од лекови, скапи лекови. Фала Богу, работам ја, мислам пензионер, сопругата, синот и снаата. Имам прилив малце повеќе и задоволувам потребата. Иначе, тешко на оне кој што е сам. Не, јас сам, а од фамилијата моите имаат некој и мора да купуваме. Ева, вие као здравствена лица, дали користите државни или приватни здравствени услуги за набавката на лековите? Приватни, све. Не можеш нигде да најдеш. Нема. Еве, кафетин да купиш, С витамин, витаминските што не ми ги купувам заради еве корона ова она што беше. И тие се многу скапи. Дупло поскапени него што беа пред ова. И поише. Немаш ти шанса да користиш државни лекови затоа што лековите не одат на позитивна листа и мораш да ги купиш приватно, така да ги користиш приватните установи за да ги земеш лековите. Дали користите државни или приватни здравствени услуги? Државни. Ама што вреди? Тоа сепак влијае на вашиот избор. Да. Што се за притисак се се приватни. Нема. А оние што се лекови за шекер, тие се нешто се плаќаат нешто, ама тука, околу 1500 денари да сам за лекови, 1500 за жената, 3000 да лекови. Да, тие што седат на рецепта повеќе, ако мора некој на приватно, али не користам некои јаки лекови.